Ден пред, за утре закажаниот голем протест на пензионерите во Скопје, тие се одлучни дека утре јавноста ќе види најмногу незадоволни пензионери на едно место досега. Да, утре заминуваме за Скопје во 8:30 пред нова пошта. Интересот е многу голем, не само на шкипските пензионери, туку и од цела Македонија. Во 11 часот имаме агенда да бидеме пред Американската амбасада, додека пензионерите од Скопје ќе бидат присутни пред влада. Очекуваме некаде над 40 автобуси да има во Скопје и многу помасовно од тие другите два што беа протеста во Скопје на 14 август и 20 септември. Дали пензионерите очекуваат дека власта по утрешниот протест ќе ги усвои нивните барања? Може би овој пат ќе седнат на маса и да се договорат да се ги засукат ракавите и да се направат една пресметка домакинска, дали има пари, колку има пари во буџетот или во фондот и да бидеме удоволени. Значи, очекуваме да странските амбасади направат притисок врз нашите владини функционери, за да седнат и да разговараат за проблемот на 336.000 пензионери. Во меѓувреме, во текот на денешниот ден се спроведуваат последните организациски активности и во Скопје. Од сите страни на државата треба да пристигнат над 40 автобуси и голем број приватни возила. Предведени се протести на повеќе локации во Скопје, меѓу нив и пред Американската, Холандската и Британската амбасада,